главно идејата дојде до неа да биде користена како некако символ на страв, туку символ на надеж, дека символ дека може да има подобро утре. Ете, иако Дуња била убиена на крајот на Христота, пак Македонија се изборила, Југославија се изборила да има подобро утре и Југославија се ослободила од нацистите. Дуња била и генерално е спомнувана како единствениот рај во Скопје, како единственото место кој што не е корумпирано од консумиристичката или либералната идеологија. Капиталистичката. Секогаш имаме музички свирки во организацијата и така се секој месец. Се скоро секој месец така собираме и пари преку донации, донации кои што луѓето самите ги прават. Не собираме пари на друг начин, односно комплетно е само иницијална Дуња и само спроводлива и луѓето самите ја одржуваат. Сакаме Дуња да биде како пример и за други луѓе, и за други организации, и за други места да се никнат, како ете, како семе да се никне, да биде пример, да биде пример на Светоданрост, да биде пример на антиконзумеризам и да биде пример дека можеме да бидеме, да се собереме заедно и да направиме некоја разлика во општеството,